Денеска сум министерот Бектеши. На терен сме во посета на овој најголем капацитет во државата и најзначаен во поглед на производството на масло за јадење. Со Горан и со менаџментот на Благој Ѓорев или Кристал сме во постојана комуникација и тука се роди идејата пред 3 години да го развиеме договорното производство на сончоглед, кое што пред 30 или 40 години сме го имале во поголеми површини кои што ги имавме како држава со сончоглед, а со тоа и поголема количина на обезбедена суровина за овие значајни капацитети да работат. Мене ми е драго што заеднички констатиравме први дека во последните 3 години овие мерки дале и даваат одреден резултат за зголемување на површините. Не е тоа доволно и ние денеска зацртавме соодветни планови што е тоа што и натака треба да го преземаме. Бевме информирани од менаџментот дека очекувањата и нивни се дека оваа година ќе се дуплираат површините кои што ќе бидат под сончоглед, а со тоа и ќе се дуплира количината на сончоглед кој што ќе се користи за производство на масло за јадење, како резултат на мерките и политиките кои што како Министерство за земјоделие ги предлагаме во рамки на националниот пакет за производство на храна, што е наша прва најзначајна и света одговорност, би рекол, во овој момент. И јас се радувам што овие мерки не само што констатираме дека даваат резултати, туку го гледаме и интересот и зголемувањето на интересот кај земјоделците. Владата на вчерашната седница донесе одлука за распишување на оглас за доделување на 5722 хектари во 14 општини и региони во државата во кои што успева сончоглед, во кои што успеват житните култури, и овој оглас е наменски, единствено за земјоделците, за компаниите, за сите оние кои што сакаат да влезат и да го зголемат производството, да добијат дополнителни површини на наменски оглас кој што е брз, за само 20 дена ќе заврши аплицирањето, а за 30 дена ќе заврши јавното надавање за сите овие 6000 хектари површини. Посакувам да голем дел од овие површини бидат аплицирани со бизнис плановите за производство на сончоглед, се со цел дополнително да го зголемиме капацитетот, односно суровините кои што се потребни на нашата земја. Не е само доделувањето на земјиштето во фокус на владата, ова е едно од последните редица на мерки кои што ги донесовме. Знаете дека воведовме интервентен фонд во кој што 40% или рекордно од целиот регион како држава го покриваме вештачкото ѓубриво кое што е потребно на производителите, на фармерите, на земјоделците за сончоглед, за пченка, за јачмен и за пченица. За она што е стратешки за државата, се со цел за да го намалиме увозот, а за да го зголемиме домашното производство. Од вчера модулот за аплицирање за сите оние кои што набавиле вештачко ѓубриво е во функција. Исто така сакам да споделам одлични вести кои што покажуваат зголемен интерес кај земјоделците да во само еден ден аплицираат во голем дел за мерките. Тоа значи дека набавиле ѓубриво, тоа значи дека имаат фискални сметки и тоа значи дека вчера веќе преку подрачните единици до платежната агенција ги доставуваат овие барања за исплата, односно за повратот на 40% од поддршката која што државата им ја дава за сончоглед и за останатите култури. Кај сончогледот тоа значи 2500 денари покривање по хектар на потребното ѓубриво кое што треба да го искористат. 2500 денари добиваат од државата и радува овој интерес кај сите земјоделци, уште повеќе што на неделна основа ќе ги добиваат средствата. Нема да чекаат месеци, нема да чекаат наредна година, туку направивме модул, деноноќно се работеше со неколку компании тој модул да го имаме, да функционира, да го воспоставиме, за да можат земјоделците на неделна основа да ги добиваат средствата. Кажавме до петок аплицирање, следниот петок исплата за сите оние кои што ќе аплицираат ова недела. Дополнително на ова, ние сме едно од ретките земји кои што воведе и зелена нафта и кај сончогледот 2200 денари по хектар изнесува кофинансирањето од државата за зелената нафта за механизација. Една од мерките од планот е навремено и предвремено да бидат пуштени системите за наводнување. И со гордост кажуваме оваа година дека направивме се со надчовечки напори, со многу работа, со многу труд, со многу посветеност, на многу вработени во АД водостопанство,
стотици луѓе кои што ги ангажиравме, се со цел да бидат и чистени каналите, да бидат подготвени системите и веќе во најголем дел системите за житни култури се пуштени, се во функција и секаде каде што е потребно дополнително со АД водостопанство сме на дневна основа на комуникација се со цел да отстрануваме одредени пречки. Меѓутоа радува што ова е прва година во која што пред време ги пуштаме системите за наводнување, се со цел да се фати ден побргу и ден повеќе за поголемо производство и на овие култури кои што сега се неопходни. Исто така за сите земјоделци, фармери кои што ќе направат принос, кој што е поголем од 1,5 тон. Ова е нова мерка што е од оваа година и затоа барам поддршка од сите. Дајте да ги промовираме позитивно мерките кои што ќе донесат на сите граѓани, на сите новинари, на сите од бизнис секторот, на сите луѓе без разлика на кои се, од каде доаѓаат, ова е година во која што мора да обезбедиме домашно производство зголемено за секој еден граѓанин. И тоа го правиме макотрпно со сите овие мерки. Затоа воведовме дополнителна субвенција од 100 евра по хектар за сите оние кои што ќе ги употребат сите агротехнички мерки, кои што ќе искористат вештачко ѓубриво од државата, ќе добијат зелена нафта, имаат површини на располагање во брзи постапки, да ги стават во функција, да го искористат оваа година за производство на сончоглед и ако произведат повеќе од 1,5 тон, ќе добијат 100 евра по хектар. Денеска промовираме уште една мерка. Секој ден нови мерки, секој ден нови политики. Што е тоа што денеска сакаме да го кажеме и како порака да го пратиме? За да не заврши нашиот сончоглед од нашите ниви, за кој што даваме најголема поддршка од целиот регион, имаме посебни интервентни мерки и фондови. За да не заврши за извоз, туку да заврши во домашните капацитети како што е Благој Ѓорев и останатите кои што произведуваат масло од сончоглед, воведуваме нова политика во која што субвенциите кои што ги добиваат ги врзуваме да имаат доказ земјоделците и производителите по завршувањето на сезоната дека целокупното производство кое што го оствариле ќе го предадат на домашните капацитети за производство на домашно масло за јадење. Субвенциите кои што ги добиваат, а кои што ги зголемивме во претходните 3 години на максимална субвенција за сончоглед од околу 22.000 денари ќе бидат врзани со доказ дека целокупното производство е токму наменето за домашните капацитети. Ова е едно од барањата на подсекторската група на за жито во Министерството, каде што присуствував на 7 деноноќни состаноци и каде што ги дефиниравме сите овие мерки. И сакам голема благодарност за сите чинители кои што се дел од оваа подсекторска група и сите нивни мерки и предлози, забелешки, идеи, концепти како да го развиеме договорното производство, како да го зголемиме домашното производство, еве ги имплементираме и денеска ова мерка тука ја најавуваме се со цел да мотивираме земјоделци да аплицираат за површините, да аплицираат за вештачко ѓубре кој што им го дава државата со 40% субвенција, да аплицираат и си ги земат картичките за зелена нафта, да ги употребат сите агротехнички мерки за да добијат принос од 1,5 повеќе од 1,5 тон за да добијат 100 евра плюс дополнителна субвенција и се она што ќе го направат да го предадат на домашните капацитети за да ги искористат сите мерки и политики за да овој сончоглед заврши во нашите капацитети да го искористиме за зголемено домашно производство и мене ме радува фактот што и од менаџментот на Благој Ѓорев бевме информирани дека токму нивниот импулс и нивниот печаток од терен е дека повеќе површини ќе имаме, дека ќе имаме поголемо производство, дека има поголема заинтересираност, а тоа е клучната политика и клучната обврска на која што Министерството е фокусирано во овие 3 месеци на креирање на новите програми, на новите политики. Благодарам.